Во вторникот вечерта, екипите на Фабијан и Клариса го одиграа првиот полуфинален натпревар во рамки на овогодинешниот Петровденски турнир во мал фудбал. Победија играчите на Клариса со 2:1, откако на полувремето средбата заврши без голови. Се играше цврст и возбудлив, но помалку и нервозен и напнат натпревар, во кој резултатот можеше лесно да биде и поинаков. Особено ако напаѓачите на Фабијан реализираа дел од пропуштените поволни шанси за гол во првото полувреме. Победникот беше решен кон средината на вториот дел, кога играчите на Клариса постигнаа два гола и имаа сигурно водство. Сепак, противничката екипа на 5 минути пред крајот на средбата постигна погодок, со што придонесе за неизвесна завршница, што сепак не можеше да биде претворена во нерешен резултат и да се направи пресврт. Благодарение и на добрите одбрани на голманот на Клариса, екипата успеа да се одбрани и да го обезбеди влезот во финалето. Вториот финалист на Петровденскиот турнир се бара меѓу тимовите на Балкан Лукс и Деликатес, додека поразените ќе ја продолжат борбата за третото место.